Екипата на Светлос од Зрновци за пролетниот дел во Трета лига Исток се засилува со голем број на играчи, а целта на клубот за втори дел од сезоната е пласман што повисоко на табелата. Третолигашот од Зрновци минатата сезона беше шампион во Општинската фудбалска лига во Кочани и со тоа обезбеди место во Трета лига Исток, но клубот летните подготовки ги започна подоцна и тоа донекаде се рефлектираше врз резултатите и физичката подготвеност на играчите во есенскиот дел. Но сега клубот зимските подготовки ги започна со време, со цел да влезе подготвен за втори дел од сезоната. Нови имиња во тимот се Дейвид Иванов, Стефан Стефановски и Славче Митовски, кои доаѓаат од Осогово, Илија Шуманов од Слога Виница, Филип Арсов од Карбинци, Леон Трајков и Столе Тодоров од Чешиново, а на голманската позиција се враќа Мики Тодоров, кој е повратник од фудбалски клуб Зрновка. Како што ни изјави тренерот Славчо Гиздовски, ќе бидат одиграни три пријателски натпревари. Првиот натпревар е закажан за во недела од 16 часот против Малеш од Берово. Поради заменување во странство, Борис Донов го напушти Светлов Зрновци. Бреганец од Делчево за пролетниот дел од сезоната ќе има пет нови играчи. Се работи за Емил Рунчевски и Дењан Донов, кои доаѓаат од редовите на Овче Поле од Свети Николе. Потоа Ненад Нешовски и Антонио Стојчев, кој во пакет пристигна од третолигаш од Карбинци, како и Јован Дојчинов, кој беше прво зимско засилување, а пристигна од Осогово. Екипата на Брегалница пролетниот дел го отвора во Делчево против Тиверија, пак Светлов во Зрновци ќе го пречека Овче Поле. Како што веќе информиравме,